Со сите демократски правни средства ќе се спротиставиме на срамната капитулација што денеска ни ја сервира, порача лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски од денешниот протест во Битола. Мицковски напомена дека ваквото решение е сосема спротивно на државните и националните интереси и дека ова е најголемиот срам во историјата на државата. Порача дека нашите предци ги положиле своите животи за независна Македонија, а ние сега им се одолжуваме на ваков начин. Се бореле обединети околу единствената идеја и покрај сите падови кои не ги чинело политичка кариера, како што еден наш денешен современ така наречен политичар ќе каже, ги чинело нешто ново поскапоцено, а тоа биле нивните животи, животите на нивните најблиски. И ги положиле со една цел и за една идеја, со име и презиме за навек врежани во нивните срца и генерациите по нив, а таа идеја била Република Македонија. На постелот во Битола, каде имаше околу 2000 луѓе, лидерот на опозицијата истакна дека во ова историско значено време тие ќе бидат гласот на граѓаните на Македонија. Уште еднаш го повтори ставот дека ВМРО-ДПМН нема да подржи уставни измени кои се неопходни за промена на уставното име. Основната задача на ВМРО-ДПМН и мене како председател е да бидеме глас на огромното мнозинство македонци и граѓани на Република Македонија. Тоа е она мнозинство кое заради различни причини, некој погласно, но некој во себе викаат, доста е, премногу е, не може вака веќе, неприфатливо е. Лидерот на ВМРО-ДПМН порачи дека ова се сериозни историски времења и дека покрај безпарицата и невработеноста се соочуваме и со најголемото предаство кое можело да ни се случи. Поборот присутните никогаш да не престане да го употребуваат името Македонија. Демонстрантите го погребаат договорот меѓу двете земји со крст на кој пишуваше Северно од Македонија.